Што може да биде појасно од одредбата која предвидува, пропишува, императивна одредба? Мандат се дава на оној кој што обезбедил парламентарно мнозинство. А тоа е, значи, 61 глас. Не 51, него 61. И тоа во тој момент кога го дава мандатот, парламентарното мнозинство мора да биде обезбедено. Добро, јас Не во процес на 20 дена. Па потоа втор, па трет. Тоа втор, трет, тоа што е направено 92 година, тоа е кршење на уставот. И сега се повикуваат поединци во толкувањето, ако Тоа било практика, тогаш може веќе да се следи таа практика. Чекајте, ако нема парламентарно мнозинство, ако не може никој да обезбеди парламентарно мнозинство, претседателот тогаш ја известува јавноста, нацијата, собранието. Нема парламентарно мнозинство. Според тоа, решавајте го проблемот и донесувајте ги одлуките од вашата надлежност. Тоа е доказ дека постојниот пратенички состав, овој сега што го имаме од овие колку легислативни партии и коалиции, не е способен да формира влада. Штом не е способен да формира влада, тој нема ни легитимитет да управува, тој е доказ дека и не може да владее. И затоа треба да се оди на нови избори.